Компанијата Amphenol Technology Македонија месец октомври ќе го посвети на хуманитарни активности со кои ќе одбележи 7 години од своето постоење и успешни производствени и развојни резултати. Во услови на светска пандемија предизвикана од COVID-19, состојбата во компанијата е стабилна. Врз основа на релевантни показатели, до крајот на 2020 година растот на производството ќе биде околу 10%, а до крајот на годината се очекува и бројот на вработени да порасне за нови 100 лица, со цел зголемување на вкупното производство. Генерално, ситуацијата во Амфенол, би сакал да направам еден краток осврт на моменталната ситуација, се стабилизира и нормализира. Веќе сме на нивото како што бевме пред почетокот на кризата, во поглед на вработени и во поглед на реализација, односно на обем, сме веќе над тоа што го имавме во тој период. Годината очекуваме да ја завршиме со некој раст од 8 до 10%, што за една година во вакви околности е одличен резултат и мислам дека за наредниот период, посебно од 2021, очекувам дека тој тренд ќе се зголеми и ќе продолжи. Проектите продолжуваат. Мислам дека целокупното работење е во позитивна насока. Грижата за вработените исто така продолжува. За сега ситуацијата е под контрола, секогаш се јавуваат по некои поединечни случаеви, генерално немаме проблеми со здравјето и безбедноста на вработените и се надевам дека ќе продолжи така. Ние назначивме и ковид координатор, едно лице кое што перманентно, секојдневно ги следи сите проблематични или ризични контакти, појави, помош која што треба да се направи на нашите вработени. Така да мислам дека со сите тие активности би требало да се одржи ситуацијата под контрола и во наредниот период. Така да сумарно можам да заклучам дека Амфенол продолжува во насока како и изминатите 7 години. Одбележувањето ќе биде на малку поинаков начин, меѓутоа средината во која што опстојуваме ќе го препознае тоа и ќе биде уште поизразена како општествено одговорна компанија која што ги насочува своите средства за одбележување и помагање на средината во која што опстојуваме. Вкупниот број на вработени е на нивото пред ковид кризата, околу 1800 вработени се движи моментално и во тек се надворешни интервјуа со лица од надвор, бидејќи сите кои што биле ангажирани се ангажирани нормално и имаме надворешни лица, така да секојдневно се прават интервјуата, тој број ќе се зголемува и одиме према планот, така да ќе го зголемиме бројот до крајот на годината сигурно за уште стотина луѓе. Последниот месец само имавме околу 100 нови вработени. Така да, мислам дека одиме во насока во која што ја посакуваме и се надевам така и ќе остане. Во услови на светска криза, Амфенол уште еднаш докажа дека е општествено одговорна компанија која се грижи за образованието, за што веќе се набавени 120 таблети за учениците од петте основни училишта, а донирани се и заштитни маски за учениците и за болничкиот персонал. Амфенол како општествено одговорна компанија помага таму каде што е најпотребно. Така беше до сега, така ќе биде и во иднина. Многу е битно во тешки ситуации да им помогнете на оние на кои што им е потребна помош, а Амфенол токму тоа го прави. Да споменам дека во смисла на поддршка на нашите здравствени институции, Амфенол обезбеди 10.000 заштитни маски за болницата во Кочани, што се надеваме дека секако ќе биде од помош и од корист за справување со кризата. Не застануваме тука. Поддршка обезбедивме и за образованието. Амфенол е во постапка на обезбедување 120 таблети за основните училишта во Кочани, кои што ќе бидат доделени на ученици кои што го заслужуваат тоа, а кои што не се во можност самите да си обезбедат, нели, вакви услови кои што сега ги бара онлайн наставата. Бевме во посета и на останатите основни и средни училишта, доделивме диспанзери за дезинфекција, средства за дезинфекција, подлоги, кои што исто така веруваме дека ќе најдат примена и ќе им бидат од корист во оваа ситуација во која што многу е битно, како што реков, да си помогнеме едни на други, да имаме верба едни во други дека ќе дадеме сите сѐ од себе, максимум што можеме, за да некако успешно го надминеме овој период. Преку хуманитарни активности, дел од средствата кои што вообичаено се трошеа за прославување на роденденот, оваа година ќе бидат наменети за оние на кои им е најпотребно за справување со кризата. Инаку Амфенол за своите работници ги има обезбедено неопходните заштитни мерки и секојдневно работи на зачувување на здравјето на работниците. За поуспешно функционирање на мерките на заштита е назначен ковид координатор, кој постојано ја следи состојбата. Поставени се термални камери на сите влезови и обезбедена е врвна заштита од ковид-19 вирусот. Како резултат на сето тоа, производството се одвива непречено.